Добре дојдовте во дебатата на телевизија 24 во студио 10, Петар Вагоевски, Македонски концепт. Добар ден. Добре најдов. Мерсел Билјанин, универзитетски професор, не сме се видели од подобно. Добар дојдовте. Добро бе најдов и не знам дали е добро што ме сте видели и лошо ќе покаже веројатно денешна емисија. А обединување, разединување, рецидиви, враќање на назад, од нема правда, нема мир, доаѓаме до дај вратете се, сега се обидувам да го толку брутализирам се оно што се случува во Македонија, но чудно ми е што албанската владеачка партија Дуи некако како да се повлече во цела оваа приказна и веројатно мудро игра, али биле ли со вас да почнем? Што се случува? Ја мислам дека ако поредко се гледаме ваква по емисија, за година дена можеме да збориме за гасање на светлата во ова држава. Значи, реално секоја година тука масовно, ево, веќе од дипломатски кругови беше кажано дека околу 70.000 луѓе, граѓани од Македонија, значи, ова година, до крајот, значи, според таа динамика што веќе тече, ја напушија државата. Тоа не е екзодус. Тоа е повеќе од тоа, тоа е голгота. Значи, ние, бар јас и вие и неколку мина сме го зборале често, болната точка е тоа, ако не се спречи, тоа никогаш не може да се лечи, за жал, за да се спречи, тоа треба сосема друг ментален склоп, сосема друга структура, кој да дојде сега е сменето и свеста и мнението на луѓето. Станува срамота да биде чесен, станува срамота да учите, станува способност да бидете корумпирани на големо, станува срамота да бидете човек кој чита и сака да постигне врз основа на вредности. Значи, тоа сме го збореле. Сега, која идеја, не знам, шарена, лева, црвена, зелена револуција, ништо, туга не верувам дека помага, освен ако целата структура се заминува и да прогласиме некакво стечај на држава да барам некој од надвор да не води десетина години. Искрено го кажувам, не го кажувам ни за власта или против власта, ни за опозиција или против опозиција. Ово го кажувам, ако 70.000 луѓе видат за една година, значи за 15-20 години тука веќе нема да има луѓе. А не гледат светла точка, гледат така и власта, опозицијата, власта цело време на празно се фали, опозицијата како глупача цело време се нафати како овај слеп од стапот за бугарски диктати, не знам какви. Значи, ај, гледа да кажете ми една политичка партија која нуди визија излез од ситуацијата. Да ви кажам, ај, повелет, повелет. Професоре, визија нуди македонски концепт. Тоа е граѓански устав, тргаме насана партиска припадност, етничка припадност, тргаме бугарски проблем, ќе правиме граѓански устав како бугарскиот, како грчкиот, како францускиот, нели? И тргнуваме веднаш за во ЕУ и престануваме внатрешно дома да храниме шовинизам, етнички и антагонизми. И јас мислам дека колку повеќе го храниме шовинизмот, толку повеќе остануваме гладни и сиромашни. Еве, и обкружувањето наше е жртва на тие процеси, и одлуките кои ги носиме мотивирани од тоа наше поведение лично. Денеска пишував за еден медиум една анализа, напишав наслов «Не презадолжија како Грчка». Ова како жаргон. 80% од GDP. Да. 80 кома нешто од GDP сме веќе ние надворешно задолжени. А побарувањата кон странство ни се покачени, но далеко од долговите. Што значи дека ние оваа година веќе до третиот квартал имаме полоша резултација од целокупната 2022. Која прогласивме за најлоша економска година ради нели пост-ковид кризата.
Се 2023-та нели е во цел свет година на санации, на развој, на инвестиции, на подобрување на сите показатели во економијата, освен во Македонија. Во Македонија полошо од 2022-та. И ние каде чудиме сега понатаму? И да, сега, јас легитимното разбирам. Прашање е само едно. Каде се потрошени парите кои се позајмени кон странство повеќе околку предходните 10 или 20 години? Јавни инвестиции не гледам, капитални инвестиции и реализација во буџет многу ниска, не гледам субвенции специјални на производството кое е извозно ориентирано, не гледам ниту некои развојни програми во администрацијата, да речеме потрошивме милиарда евра за реформа голема во администрацијата и конечно го затвараме тој процес, не гледам ништо. Само гледам долгови, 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 долгови. Петре, ја мислам дека си во право во голема мера, сега ти прокламираш нешто што наидува на глувој. Уш и тешко. Значи, ние веќе сме нација, мислам, на сите граѓани, нација депресивна, да, која не верува во доброто, која не верува во излез. Значи, една структура која не верува во излез, напротив, верува на се поцелно. Значи, кај нас сите сондажи покажуваат и анализи покажуваат дека луѓето мислат дека секоја година ќе буше положа. Нема, значи, еден мал процент ќе ви кажат дека ќе биде наредната година по-добро. Значи, таква колективна депресија е многу голем проблем. Оти тој дефетизам ги парализира луѓето и психички, како колективна психологија, се одразува во нивната парализација. И тој е за чудо. Значи, тука не може никако да се снајде. Штом ќе помине границата во друга држава на Запад, одлично се снаоѓа и функционира. Значи, зошто? Дали ние на тој обичен човек, на тој обичен млад човек, кој не е виновен за ништо, не сме спремни да му нудиме ништо. Што служи политиката тука? Мене најмногу ме боли тоа кога некој ќе каже не ме интересира политика. Абе, глупав еден. Па политиката одлучува колку, како ќе живееш, колку пари ќе земеш, каква плата ќе земеш, колку, кој е образование на твоето дете, какво здравство ќе имаш, како спорт, рекреација, каков живот, дали ќе имаш дом или ќе просиш по улицата, како велиш дека не те интересира политиката, а таа одлучува за твоја. Значи, таа категорија од луѓето која е многу огромна, сите анализи кои ни професионални ги правим пред студенти, загрижувачки. Значи, зошто ти, зато велам, колективна депресија, ни треба сериозна терапија. Значи, не можеме ние да излеземе вака по некоја случност. Ниту да станеме членка на Европска Унија. Па не ли луѓето имаат право, па ние во таа бивша шугава социјалистичка Југославија, што ја нарекува, па секоја година знаевме дека наредната година ќе биде подобро. И тоа се случуваше. Знаевме дека после 5 години ќе имаме сварно повисок стандард. Тоа се случуваше. Кажете ми, кој човек сега верува дека наредната година ќе му биде подобро или после 5 години ќе му биде подобро? Искрено кажам, ние ни треба да анализираме што ни се случува нам. Значи, ако една структура цело време функционира само поради себе, има криминали колку сакаш и органите ништо не функционира, што очекувате од тоа? Второ, што е многу значајно. Ево, што не сум го слушал дека тука се зборува. Значи, ние имаме отприлика 70.000 повеќе административци. Знаете колку ни чина тоа? Милиарда евра годишно. Знаете колку се милиарда? 10 години 10 милиарда. Значи, сите у воздух тие пари ги фрлиме само за партиски цели и криминални цели. Партиска цел е рамна со криминала за цел. И што ни се случва едно време, која не е далечно минато, кога ќе баравме некого да предложиме за министер, најискрено кажам, имаше проблем да најдеме. Добрите професионалци ги баравме.
Секој од нив се веќе извини, ја стварно добро се знам, ама за министер не сум спремен. Тој мислише дека за бие министерство значи многу. Сега гледа дека од гимназија со средно ги донесуваат и како дечиња и тие ќе ти решаваат проблем. Добро, за целокупната ситуација претпоставувам горе доле имаме сите ние вина и но она каде што немаме вина е што изминативе неколку години или ако сакате децении успеа политичките елити да го извадат најлошото од луѓето. Јас гледам веќе како се заострува вокабуларот. Ние веќе мораме ве слушам вас кога велите абре глупав е. Знаете, тоа е нешто кое што претпоставува што е исклучок, произлегува од револт, внатрешниот револт. Тоа сакам да кажам, значи до тој степен успеваат да го вадат лошото од нас. Го гледам Богоевски на социјалните мрежи, тој дури имаше една анализа која ќе постира нешто фино. Ние направихме цела студија. Многу малку лајкови. Кој ќе постира она пцовки, брутални работи, тоа има лајкови. Ја не знам што се случува со луѓе во живеат. Видете, тоа е креирање на атмосфера која треба да создаде разочарување кај голем дел од населението кое е критички ориентирано кон политичките елити. Сега гледам некоја мода во последно време, сите шират да бойкотираме избори, да не излегуваме на гласање. Ја им пишувам коментари, викам одлично, така ќе им помогнете највеќе на арамиите. Зошто бидејќи тие успеале во нивната намера да ве оттрнат од вашето право да носите одлука за себе, за своето семејство и својата држава, и сега вие доаѓате до заклучок дека треба да ги оставите они сами да одлучуваат. Големите партии има доволно клиентела создадена од неколку стотици илјади гласачи. Дали ќе излезат на гласање 700 илјади граѓани или 1 200 000 граѓани, па ќе се избера 120 пратеници. Може и со 500 илјади граѓани се избера 120 пратеници. Само што овие рестото 500 илјади граѓани не излегуваат на гласање и не ја носат одлуката за себе и за своите луѓе и за својата држава. И тоа е крајно поразувачки и за нас, новите партии кои ги промовираме со поинакви концепти од постоечките. И сега ние треба да тоа дрвце што сме го создале, колку да е зелено и убаво, не може да најдеме плодна почва да го засадиме. Да пушти корен, да добие наводнување, да почне да расти. Ако таа почва стане она како се вика црвеница, она бетон почва, она која ништо не расте, а такви се тие 500 000 оглувени, они не слушаат. Вие му говорите за политика, за решение, они не слушаат. Вие му зборувате за проблемот со Европска унија, они не слушаат. Му зборувате за проблемот со здравството, не слушаат. А истиот човек утре оди и умира во болница. А денеска не слуша. Он има еклатантни докази дека неговите најблиски се убиени во болница. Он не слуша. И како да засадиш на таква почва растение кое ќе порасне во нешто ново, модерно, културно, во нешто кое нуди сосема поинаков тип на политики. Многу тешко. Затоа што другата почва од останатите 700-800 000 граѓани, таму е презасадено, таму имаш веќе такви корени кои освен што корнат асфалт и што прават беја, они друго ништо нема, рот нема, плот нема во таа сфера, има само беја. Другава страна е црвена земја, бетон земја, нема што да садиш и ние кај се наоѓаме сега? Како може да порасне таква една нова визија за земјата? Освен да рушиме стереотипи. Рушење на стереотипи веднаш кошта личен рейтинг. Јас ако напишам еден став со кој рушам било каков создаден стереотип, веднаш добивам 1 000 000 напади. Значи, како да ви кажам, тоа е едноставно блокирани се луѓето, како да имаат бедефрено, не сака да размислува, ако го побарам од граѓаниве да почнат да размислуваат, они за тоа те напаѓаат, вика, кој си бе ти да ме тераш мене да размислувам? Бе, не сакам да размислувам. Тоа е страшна состојба. Да. Тоа е на страшна состојба. Право од и најинтелигентниот слој од населението веќе ни е надвор. Голем дел од луѓето. Остана тој дел кој е просечен или подпросечен. И тоа е голем проблем. И јас не мислам дека бојкотот е нешто здраво,
Освен ако се организира тотален бойкот, а тоа не можеме, тоа со право ти Петре го кажува дека сепак еден добар процент е врзан клиентелистички и така функционира. Но може да се едуцира тој слој што е над 60%, што мисли дека ни една од политичките партии не чини, без оглед колку од нив процент од нив излегува на гласање, да се едуцира да го прешкртува ливчето. И кога ќе ни излезе 50% прешкртни ливчиња, тоа е веќе брука за една држава. Затоа не треба се формира влада, треба се види што треба се направи. Зошто за партиите не за држава? Тоа не е брука. Знаете зошто? Ке се заборави за 3 дена, а ќе останат истите партии. Не верувам дека да ги таа работа е може за 3 дена, освен ако немате алтернатива на луѓе кои тоа таа критична маса ќе ја пренасочат. Тие 60% на население да го едуцираме да гласа за алтернативни решенија. Да ги препознават. Земете ја Хрватска. На сите локални избори дава шанса на различни елити. Да ги подолга до или политичка елита. Проблем. Видете ја Словенија. Сите парламентарни избори доаѓаат партија или движење формирано 3 дена пред избори, поведува на избори. Јас се имам прочитано програма на твојата политичка, па тоа таа одлично. Доктрина. Проблем си е што луѓето резонираат екипно, значи како во спорт. Не може да вие колку да сте, не знам, и Меси, и кој да е, Роналдо, поединец, не игра. Значи, треба екипа, треба да се направи една солидна екипа, која, ама треба, која треба да биде препознаена од јавност, да. Читана. Промовирате екипа. Може звучни имиња. Значи, тогаш ќе дојдеш во игра. Согласувам, професор, јутоа, промовирате екипа, промовирате двајца луѓе, наредниот ден добиваат телефонски повици и понуди од големите партии непристојни. Тоа преминува кон закани. Исто и албанци ми кажуваат, ама тоа преминува кон закани, кон автоцензура. Ние пробавме во македонски концепт да вклучиме албанци. Сите кои се вклучија и дадоа поддршка, добија понуда од други кои не можеа да ја одбијат. Сите до ден се повлекува, беа принудени да се повлечат. Што понуда? Инаку беа веднаш ќе беа прогласени за предавници на албанштината. Веднаш. Што понуди добива? Не, СМ доби гласачи 70.000 од албанци, меѓутоа тоа не знаеше тие да ги користи. Ама тоа е пазар. Напротив, напротив ги гази тие гласачи. Кој беа против дури? Збори за 2020 година? Да. 2016. Решението, по мене, решението е во различността, во различни решенија. Мораме да пробаме како словенците, како хрватите, како грците направија потрес политички со Сириза, нели? Во Бугарија се случија многу потреси, 2 години, 3 години перманентни избори, нови елити се раѓаат, нови партии ги поддржува народот. Зошто? Да, затоа што да формирам институтот видни. Затоа тоа научни носи прогрес. Е, не, се послушај малку. Да ме натераш мене да направам институт за истражување на постојните состојби кај нас, посебно психолошките ставовите, мнењата. Може би подобро на кадровските капацитети. Ќе им биде голем проблем и ќе им биде и на тие експерти голем проблем. Ние сме проблем за истражување веќе. Ние сме проблем, оти не можеме да констатираме. Тоа е кој тој индикатор што не спасува. Тоа не можеме да го најдеме. Национализмот веќе не е во мода. Кај албанците поготово. Кај македонците уште ги држи по овој со лага, со бугарскиот. И таму е и стопен национализм. Не, тука. Албанскиот шовинизм мислам дека предничи на Балканот. Еве да вземе Курти и неовите постапки кон Македонија. Косово перманентно емитува дестабилизирачки пораки кон Македонија. Ама не зборувам ја за политичар, поеден зборувам за јавно мнение. Не ме интересира ама има поддршка Курти со своите постапки глупа. Ама и таквите постапки да добиваат поддршка кај дел од јавноста. Добиваат поддршка. Не, реално добиваат. Тога не се согласил, оти јас го работам тоа веќе 10 години. Национализмот е паднат на 18%. Од 60 и нешто, колку беше. Значи, тоа веќе не представа никаква критична маса. Значи, за тоа не разговарам. Тоа е понекогаш покритие на нешто што треба да биде невидливо,
дали е тоа криминал, корупција, манипулација и не знам со јавно, тогаш нешто се открива тоа, ама не трае тоа повеќе од 2-3 дена. Значи немаш критична маса да тоа експлоатираш тоа за некакви твои сеќа. Тука нула треба да ставите, ако сакате нешто да постигнете. Ево, тоа често го спомнувам и пред теб. Циле, него, Васил Тупорковски, во времето кога национализмот беше в мода, излезе со програма економска за развој. Да, и колку зема проценти? Значи тогаш. А да не зборувам денес, кажете ми која... Не, а искрено, ој Петре, која ми е, ево, твојата партија, иако не е виновна. Ти веќе, ни ти си пробал на избори само еднаш пробаше. Која е визијата? Која е визијата на... Кажи на некоја политичка партија за да Македонија стане развиена економска држава. Кажете, ево СДСМ, која е визија? Ние имаме јасна визија. ВМРО, која е визија? Не, не, производство на храна, туристички аранжмани, софтвер и енергетика. Само за тоа не бива. За ништо друго. Доаѓаат ориентални експерти за развој на економијата. Петре. Само ви кажам. Значи, ние правиме глупости експерименти. Во Тетово фабрика за возила, која осем фрвање на пари, никогаш нема профункционира. Ние трошиме пари на програми во кои се пишуваме, знаете како на универзитет што прават копи-пейст дело студентите за своји оние месечни трудови за да помине да добија некоја шеска. Е така, имаме илјанници проекти кои ги наградуваат оваа држава со милиони евра. Копи-пейст проекти, бидно да се фрват парите. Не е сконцентрирана капиталот, односно државните средства, не се сконцентрирани кон конкретни развојни области кои се возможни на ова поднебие. Ние, наместо да бидеме главни извозници на храна и тоа органска, која ќе биде најскапа во Европа, ние станавме главни увозници на храна. Да, милиарда евра. Ние патнижани од Полска купуваме. Ние купуваме пиперки од Израел. Од пустина почнавме да купуваме зеленчук, него произведуваме, а расти во секој двор. Ама тоа го произведуваме, значи ми ние енергетски капацитети можеме да направиме огромни и да станеме извозници на енергетика, нешто парите да ги потрошиме и самостојно да инвестираме во тие капацитети, ние сите пари ги трошиме во, кажавте, во реформи административни кои никако да почнат или да завршат 30 години. Ние наместо да вложиме во квалитетот на младите и да извезуваме софтвер како Израел и да имаме долина на силиконска долина во земјава, пошто имаме илјадници млади и разумни, ние сите деца ги избркавме кои произведуваат софтвер надвор од Македонија, со глупави оданочувања, на кои на младите кои таму полетале да произведуваат и да произведуваат на своја иницијатива, ние ги оданочувавме најповеќе претходните години и ја напуштија земјава. Масовно ја напуштија земјата. Добро, има и што работа тоа. Како кој да остане тука во оваа земја, кога оваа земја не му кажува јасно и прецизно кој му се неговите односи со државата, кој му се неговите односи со УЈП. Па секој месец се менува регулативата со УЈП. Полошо се. Ова држава гледа те казни, а не да ти овозможи да работиш. Полошо се. Не може. Не сум ја економист за да го анализираме ово што ја го кажам, ово го пренесувам само. Значи, експертите велат дека ние сме дојдени во таква нулта точка, мртва точка, каде што е многу опасно за развојот, за екзистенцијата на луѓето. Значи, што значи тоа? Компаниите се дојдени во таква ситуација што не можат да ги подигнат плати, платите оди нема. А работници на работи не им се исплатува да работат за тие плати. Значи, тоа е тој нулта, значи нула останува и тука најмногу луѓето се определуваат да напуштат работа и ќе одидат надвор и за 5-6 месеци гледаш таму ситуирани оптимисти, други луѓе изгледат и ментално. Значи, ние сериозно, значи кога песимизмот, дефетизмот цело време тие во присуство, не може нација да биде нормална. Значи, тоа деформира цела нација. Системот не овозможува раст и развој. Овој систем во кој ние се денес живееме... Нема визија, дури го пречува. Криминалот и корупцијата го попречува тоа. Ние овој систем кој денес го имаме е до тој степен девастиран, да е неупотребив.
До тој степен девастиран. Ние предлагавме решение за судството. Едноставно, ова судство треба да се остави како стар јавор, да се суши, а да направиме уставни измени, да продуцираме нов тип на судски систем од нула граден. И како ќе расти новото дрво, новиот тип на судски систем, со поинаков тип на избор на кадри, систем на функционирање, носење на пресуди и така натака, овој систем да состави, да ги дозатвори старите премети и да се исуши за секој и да пропадне. Ова е неизлечливо, овој систем е неизлечлив. Денеска врвен академик, професорот Камбоски, најавува велелепно дека ќе се носат сега наново измени на кривичниот законник, значи после две недели од кога се донесе, и на кој вика ќе се врати злоупотреба на службена положба. Па не ли е срамота, бе, професоре? Па пред две недели ги амнестиравте сите злоупотребувачи последниве 30 години, ја рами, ги ослободивте од кривична одговорност сите бандити, и сега на ново ќе враќаме предмет, зашто? Да глумиме дека се бориме против корупција? А како пред две недели ги ослободивме од тој член, овие кои одговараа за тоа? Проценките се дека преку 500 милиони евра Македонија требаше како држава да наплати од бандитите со предметите кои ги имаше во судска процедура. Таа амнестија значи ти пола милиарда евра изгубени во буџетот. И сега ние на ново ќе кажуваме приказни и ќе го пуштаме Камбовски да кажува приказна, па клише е тоа. Па тоа го слушаме луѓе 40 години. Срамотно е. Може да, нас, мене ми е срамотно да дам таква изјава. Сериозен и функционален закон за конфискација и закон за докажување на имот. И кој нема засарување. За цело време мора да докажат кај ти е тој имот. Ти на запад ќе отидеш да земаш нешто, една машина, па се пак ќе погледат од кај ти дојдат парите. Значи, не можеш ли милиарди, милиарди, а потоа, не можеш да докажеш. Има светското искуство. Светското искуство има амнестија на капитал. Западно искуство така функционира. Има, во светот има неколку примери на амнестија на капитал. Да, добро, има. Тоа што значи, редко. Чинам дека и Лјупчо Георгиевски беше во 90-те години, наместо тоа еднаш се прави, да, и се затвара. Нема, ова се што се случува сега. Сега се заташкува криминалот. Не да го заташкуваме криминалот, него да овозможиме тој украден и изнесен капитал надвор да се врати во развојни проекти во Македонија. Во еден одреден период, амнестија на капитал, зборуваме, не на одговорност, за тој капитал да предизвика нов импулс на развој на економијата. И тоа се прави во светски рамки, може да направиме и ние, но во таква форма, да добиеме свеж капитал во земјата. А на овој начин што правиме? Ем го заташкуваме криминалот, ем пари го стануваат по светот надвор, неупотребливи се за домашен развој, и ние гледаме македонци кои повеќе инвестираат во странство, во Грција, во Монте Карло или на Кајмарски острови или не знам каде, во Белизе или не знам каде, имаме инвеститори повеќе во Лондон, околу во Скопје. Значи, ние имаме целосно погрешно поставен систем кој не е развоен, кој го руши развојот, ја руши приватната иницијатива, го толчи предприемништвото и не дава можност на секој кој има желба млад да почне, ќе го уништи системот и тој заминува во странство. Ова вака многу ова дебата, дури ова вака конструктивна, мирна, меѓутоа кога ќе се вратиме и просто неверојатно за секојдневието во кое што живееме, и сега да се вратиме малку во реалноста, Билјали па Богоевски, можете и заедно, какви се овие коалиции за кои што се шпекулира? Нешто Заев Мицковски, па не знам, Ахмети Груевски со актуелно раководство на СДСМ, па одеднаш гледаме Заев во СДСМ некакво, некоја порака за обединување и така натаму и така натаму. Што се случува? Не, ја ќе се зачудев да не се случува што тоа. Значи, кај на се е можно. Не е можно само тоа што треба. И не се случува тоа што треба. Добро, луѓето се свесни за ова? Прво, ние што и да правиме, да калкулираме, да се среќаваме, да се договараме, да импровизираме, ние го немаме клучот на развојот. Кој е тој клуч? Мерит системот.
Znači, sistem ne zasluge. Da, to je, to je. Ako toj sistem go nemaš, verujete, bar ja sam proučio 15 godina, da, na nijedna jasno... država nema uspejano bez medicina. Apsolutno. No. A kako će ne uspejano? Ke ve pokanam 20... Nije, ne samo što nemam medicin sistem. Imame devalviranje na toj sistem, odi primaš čovek, da. Primaš student koji diplomira, koji zna i kako, koji ime to svoje na sred, ime to upišu su golema bukva. Ti kažem da ga neiskreno to se slučiva. Desetki, site, su znanje, nema šanse ako nema partijska podrška. Znači, ako nemame medicin sistem, pa nema šanse da imame administracija, profesionalna sustva, nema me šansi. Pa ne možeš, vidi, stana svega minister da može diplomira i utredeta stana ministra. Dajte mi go grijesti. Može ja da se skućam za meni sistemat? Ajde. Bideći, svega teba sam pred odbrana doktoratot, tukmo u ta oblast, javno preprijemništvo. Što tema? На економски факултет, јавно преприемништво. Добро, тоа е, тоа е врзано и за Америка систем. И ќе зборувам, апсолутно. Конкуренција и тоа. Зошто? Се обидувам да најдам буквално иновација и во Европа, кај нас секако, да најдам решение како во администрацијата, во јавните служби, во јавните предпријатија да метнеме принципи на преприемништвото. На тој начин ќе го наметнеме Америка системот да биде функционален. Како единствено решение да добиеме квалитетна услуга како граѓани. Да ти е кејф да отидеш да прашаш ама на шалтер за нека услуга. Ама дали тоа да го... Не е проблем, одма ќе седнеме за 10 минути и ќе го објасниме што значи мерен систем. Дали можеме тоа да го ставиме... Тоа се обидувам да го ставам во функција на македонскиот случај. Значи го обработувам специално македонскиот случај. Со преземени искусства од Западна Европа. Видете, кај нас главната болка е таа. Ние немаме функционална државна администрација. Систем. Тоа е клуч. И ние што правиме тоа што го имаме 50% не е вишок. Што е лошо кога ти анализите покажуваат дека немаме ние според број на жители или пописот последен да речеме. Колку имаме ние немаме толкав степен на пренатрупаност на администрација. Не се слага. Колку што имаме обратен случај на апсолутна неефикасност. По сите параметри мереност за двете на неефикасност на администрацијата, ќе видите мојата презентација како стои, значи немаме пренатрупаност на администрација, кога уште имаме апсолутна нефункционалност. Ево, Косово има отприке ефективно, значи кога велам ефективно, не ги рачунам тие кои се надвор. Значи печалбари, или веќе не се печалбари, тие живеат таму. Значи, ефективно живеат околу 1.600.000 на Косово. 58.000 административци. А што ни се случува нам со 140.000, а ние имаме ефективно 1.200.000 луѓе. Не знам дали имаме тука во држава. Значи бројчано, друго професионално, непрофесионално, бројчано имаме двојно повеќе од тоа што... А тоа е двојна, само извини, тоа е двојна негатива. Прво ги плаќаш за ништо, второ, тој ќе создаваше вредност ако тие пари ги насочеше тој да се вклучи во процесот. Да се вклучи на производството. Значи, тоа е двојна негативност или двоен негативен удар тие вишок од на административци. Шише земја за джабе пари и што ќе создаваше вредност ти да го ангашираш во производство, во економијата. Имаме, еве, во таа анализа. Пример, зборуваме за управни постапки. Во делот на институциите кои постапуваат во областа, цело време плачат дека имаат недостаток на кадри, правници, и бараат нови вработувања. Во исто време имаме огромно акумулиран процент на правници кои се нефункционално поставени по други институции без никаква функционалност. Со линеарно преместување, без никаква апсолутна штета на тие ликови кои се во другите институции, ние добиваме функционален систем ваму каде што плачиме дека немаме кадри. Ако таму воспоставиме принципи на предприемништво, современи технологии, не добиваме прекрасни институции, ќе се мериме со Западна Европа. Толку е едноставно и просто. Па ние имаме веќе 30 години во светот започна ова револуција, електронската револуција. Па ние сите имаме дома по 10 компјутери. Вештачка интелигенција. Некојаш ги заборадаме компјутерите. Веќе имаме вештачка интелигенција која раководи институции, а ние во Македонија не користиме компјутер
за основно менаджирање на основни процеси внатре во институциите. До ден денеска сектор со сектор комуницира со хартија. Хартијата, ние за хартија трошиме 50 милиони евра во оваа земја, која или ја рециклираме или ја фрламе на Еве еден обичен пример. Одиш да страшна е работата. Еден обичен пример, одиш да вадиш крв и наместо да ти ги пратат на мејл резултатите, тие ти велат, дојди во 2 часа по резултатите. Но не се, не е тоа. Ама има уште потрагиша ситуација. Има уште потрагиша ситуација. Во едно министерство се наоѓате спрат на спрат. Сектор за правни работи со сектор за финансии. Да. Раководителот на секторот за правни работи му испраќа писмо, а тука е канцеларија под канцеларија на луѓето на секторот за финансии. Тоа е за да има трага. Претпоставувам. Не, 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 не има трага. Не, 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 се пуштаат хардкопија, не се пуштаат на службен мејл. Па добро, тендер за харти треба. Значи имаме да помине сега. Тоа што треба да има криминал. Но ајде сега. Ајде сега да испромовираме решение за тоа. И ние викаме, ајде направиме сега државен шалтер. Еве мене ми викаат ти Петер, како ќе опоровиш животот, дали ќе помолиш на албанците ме прашуваат. Во Липково. Викам да. Како? Па викам просто, ќе купиме еден контејнер опремен со скенери и со компјутер. И администрацијата што дреми целен во општината ќе биде таму сместен и ќе има државен шалтер. Тоа што значи? Тоа значи дека секој граѓанин таму ќе ги земе. Само на едно место ќе се поднесе барање. За било која институција, министерство. Па макар и за суд, на едно место пуштаат барање. Вашето барање се скенира, ви се дава автентичен број за тоа барање и на вашиот телефон или на мејл вие ќе добиете известување денеска. Вашето барање е проследено до Министерство за правда. Утре, вашето барање го распредели кабинетот на министерот до секторот за не знам кои постапки. Другиот ден, вашето барање е веќе на разгледување кај еди кој си службеник. Тој службеник има 3 дена да постапи вашето барање. Ако не постапи, нема дај ми мито. Дај ми 50 евра, дај ми 100, некади 50.000 евра, некади 500.000 евра, зависно од предметот. Дај ми пари да постапам, нема. Има електронски супервизор на процесот. Ако тој службен не постапи во рокот 3 дена, ќе се активира црвен аларм, не само кај шефот на сектор, не само кај министерот и до премиерот, дека тој службеник не постапува по управни постапки. Имаш две причини. Или е митаджија, или е неспособен, или е пренатрупан со работа. Ако е пренатрупан со работа, му даваме засилување на тоа отделение. Ако е неспособен, го испраќаме надвор од службата. Ако е митаджија, го испраќаме во Идрисбек и ја завршуваме работата. Е така ќе направиме држава. Еве вака ќе му помогнам на сите граѓани. Ма во Идрисбек. Ако ме прашува мене како ќе помогнеш граѓаните, еве вака ќе помогнам. Со една прост, со една проста реформа. Дојдоа експерти од Естонија кои имаат најдобрата апсолутно електронска администрација да ни помогнат. Соединетите држави, американски држави се согласија да го платат тоа. И ние успеавме луѓе тоа да го зафрцнеме. Пред 2 години бевме на состанок, за да направиме ова, јас го презентирав овој проект, државен шалтер. Пред 2 години, до ден денеска, 8 проектчиња да се укради нешто, да се лапне од тие пари преку тие невладени, бе ништо тогаш, луѓе, тогаш, бе пар... ништо, нула реализација. Петре, тоа не функционира. Ги крадиме парите од Америка, ги крадиме парите од Европа. Тоа не се применува. Ги разочаруваме експертите. Треба да ги носат дома по тоа 60% од административците, кои се партиски војници. Значи тоа е јасно. Ама ќе им дадеме работа. Ќе им дадеме работа, ќе ги ставиме во клинч. Ќе ги ставиме во клинч, во работа. Значи парите што ги дава за готово, направи проект, создавај работно место во Софан. Создавај вредност. Така е. Тука е спасот. Само тоа. Ама веќе јас не мислам дека има посебно западниот дел, сега почна и другиот дел од државата. Значи, мислам дека 80% од населението во Пологот, дури Кичевскиот регион и Струшкиот регион, за младите зборам се изселени. 80%. Да. Значи, 20% од младите кои се двоумат што да прават. От... Значи, таков екзодус не верувам дека се има случани во робовладателството за време на кога Мојсија го помина Нил.
Знаете зашто тоа така? Тоа е галгот. Паметни се младите, паметни се. И гледаат, гледаат примерот на еди кој себе, пример на Петар Богоевски, седам себе сега. Не, а Петар Богоевски во контекст нова, во контекст нова и двајцата, ај, добро, добро ши. Кажи ми, кажи ми. Не, не, добро ши, добро ши. Значи, Дон Хихотски ти ако се бориш 10 години и не можеш да промениш ништо, некој млад човек се вика, види, сега, ако Петар не успеа да промени ништо 10 години да се бори, ја да не ги трожам мој 10 години од животот, ке заминам во Брисел, ке заминам во Берлин и за 10 години ќе станеш нормален. Капитал и ќе станам нормален, а од друга страна се вика, види што се случува. Најслабиот ученик, место да биде на факултет за најслабо платени места, ти го праќаш на педагошка академија и тој се ставува наставен кадар. И сега најслабиот ученик, најнеписмениот човек, станува наставен кадар и тој после тоа чекаш да обучи по писмени. Мајдете молам. Одиме во образованието, одиме во катаклизма. На место во... Ние го уништи во образованието, ние југословенското спомнато образование. Па тоа беше Монтеверес за ова денешно. Тоа беше предевропска унија. Монтеверес беше за ова македонски. Тоа предевропска унија беше образование. И здравството и образованието. Ова е страшно. Швегјаниве дури сега го бара тој југословенски модел на образование за кој што ние као се повигуваат. Правници, економици беа барани на секаде. Апсолутно. Прашањето ми е, билики сте двајцата во политиката. Например, што размислува еден политичар во мантрата? Ја во анализата сум. Ама не, добро, гледате, например, како размислува еден политичар. Гледа дека се иселуваат масовно луѓе, дека се нервираат, особено млади. Сега сте гледам и цели фамилии со се децаш. Што размислува? Како размислува? Не го интересира. Мислам, предпоставувам, а тоа може да се констатира по муабет на други, пошто ја со политичар премалку. Имам, може да се поздравувам и ништо повеќе. Претпоставувам дека кај нив не е развиена прво совеста, ни свеста, ниту се изградени со тие атрибути и прво, значи, во недостаток на тоа, дури интелигенција потребна, се мисли вака, мене ми е многу убаво, веројатно и на народот му е многу убаво. Значи, тој нема представа како живеат луѓето надвор од него. Не, овој пат мислам дека сите политички партии се свесни дека народот е во таква апатија. Зборувам како поединец. Да. Значи, како партија тие го знаеле и пред тоа. И сега го знаат. Ама не име многу грижа, оти не сакат да го пореметуат функционалниот внатрешен систем нивен. Тие... Ја не сакам да користам збор. Повеќе наликуваат нам мафијски организации околку политички партии, човек. И не сака тие да го пореметуваат тој систем. Па може и затоа ние не сакаме во Европска унија на крајот од денот. Па кој сака Европска унија? Мислите дека стварно се сака Европска унија? Ние сакаме Европска унија. Па ако Европска унија реформи во треба 90% луѓе да ги вратат имотите или да отидат во затвор. Нашето гесло е рестарт на системот. Ние или ќе направиме рестарт на системот, или да распуштиме Ја претерувам, понекогаш треба револуција, но и за тоа нема. Значи, рестарт на системот е решение, ништо друго. Со конкретни, ви кажавте во решение. Ама кој ќе го направи тоа? Во делот на администрацијата... Во делот на администрацијата одиме со тој еден проект и ја завршуваме работата. Во делот на образованието има друго решение. Дај кажи ми политичар кој што ќе излезе и ќе каже... Јас денес, кога ќе дојдам на власт, 80.000 административци надвор ќе бараме чаре. Ние кажавме. 50% од администрацијата ќе биде трансформирана. Кажавме ние. Стопати кажавме. Отворено. Нека не гласаат, ние гајле. Ајде нека не гласаат други ве што бараат реформи. Други ве бараат реформи, молат Бога за рестарт или молат Бога за правда, а како беше она, барам правда, ама молам Бога да не најдам. Еве други ве нека гласаат за нас. Не, кој знаеш... отворено. ВМРО нема да ти каже кај ќе брка 50% администрација. СДСМ нема да ти каже. ДУИ нема да ти каже. Знаеш зашто? Зашто таму усет 100% од гласачите. Ама ние ќе ти кажеме така. Еве, ние ќе ви кажеме така. Да, ние тоа ќе опееме. И еве, создадовме и научна основа за тоа. И создадовме не, проект Петар, со кој конкретно ќе завршиме работата. Петар, извини, ти си во право. Немаме поддршка од граѓаните. Само малце. И се јас не сум, како беше на Супермен, само малце. Да се наметам со сила да му ги решам. Не може да ти дадам со сила, може да ти земам со сила. Петар, Петар е во право тоа што го вели, но
Petar ne može da izgradi struktura koja će se nametne kako pobednik, koja psihološko će vlijaje kaj luđo. Znači, prvo, Petar, za da izvršiš da izbori, treba da imaš najmanje 20-30 zvučnih imena koji ih zna. Na listi? Da, da, znači. 120 znači, kandidata? Ne, ne, zvučnih imena koji se poznati. Naprimer, Miše, evo go znat, go imam Miše tu ga. Cela Makedonija. Da, ma to je... Završeno, znači, nekoj 20 ljudi, ako ga nemaš, ljudi te smetat kako pojedinec, dovaj, mnogo, zašto, tebe te fala, zašto, iskreno, ti kažem, mnogo dobar, profesore, ama same. Zašto da, profesore barame zvučni imenje? Zašto ne bidat stručni imenje? Stručni, ama javnost, ja, ne, ne, neka ne bidat zvučni, neka bidat novi imenje. Nije imame u partijata 30 doktorija nauki. Slučaj me, ti zborom za glasačom, ti zborom za... No dobro, vidi ti kogak imaš stručno novo ime, ti ćete promovirati ovo. Vidite, znate kako? Ne, ne ti treba mnogo poznati ime. Jednostavno mi treba... Jednostavno mi treba... Da, da, ama ti treba ubedljivi koji javno sad ne zna. Ama posveti na kauzat. A koji go znaš ovaj na tri za novi prv čovjek što dojde? Od Amerika što dojde? Ne, ne, to je... Petko, koji go znaš? 116 ljudje koji beja vidni imenja koji se vključa. Prvo kaže da kad ne sme členovi, će pomagame tu, a potom se vide kad se členovi stana funkcioneri. Znači, mora da imaš kompletna ekipa. Nije sega, na luje, zato što ne izbega mnogo mlade nadvor, sega napravivme makedonski koncept dijaspora, MKD, nek ne promoviravme tim liderom na ta, na taj, doktorka je na Biljana Damčevska, Костова, докторка е во Турција мажена, живее во Турција, е специјалист, протетичар. И она се ќе ни води диаспората, ќе се обидеме да мобилизираме кадри и од диаспората. Нема што да правиме. Едноставно, премногу е тешко да мобилизираш човек кој е стоучен тука во Македонија. Јас сакам да успееш. Да, многу им е тешко на луѓето да речат, јас ме влегувам, ќе се борам, влегувам. Многу им е тешко. Во моментот кога ќе тргне, веднаш ќе му залепат етикета овој во време на Грујо, во време на Вамаро, во време на Јас имам секакви како што како што ги имаше кога излезе да говори како за тие реформи во Вамаро, да па мене па веднаш му почна. Секакви етикети ти беше. Али луѓето се Пошо едно време нели беше во Вамаро извршен секретар или генерален секретар? Генерален секретар. Да. Значи, на целата приказна, јас сум единствениот на кој му направиле потекло на имот три пати. Му провериле и од кај му се парите и за памперсот на децата. Му направиле измислен предмет за апсење, Гордана Јанкуловска. Таа што сите сега жалат, ни планираше буквално предмет за апсење со измислени договори, фалсификат договори, со фалсификат печати, го менаджираше со финансиска полиција, тоа е еден таму бандит. Значи, јас сум единствен кој поминал низ сите перипетии на тој систем. И сега кога ќе му, ако почнам тоа кажам отворено, ќе кажам тоа е плачи. И се имам автоцензура. Ако кажам отворено што сум преживел, ќе кажам тоа е плачи, вие тоа се лигави, им се одвара на комуњарите. Ако зборувам за нели за грујевизмот. Ако зборувам се за зајковизмот, и за достоинствата на зајковизмот, ќе кажам види овој се му се одвара на вамровците, сега се врати назад. Не разбирате? И свој народ никако не си. Значи, кога си искрен и отворен, ти викаат нечини. Кога си арогантен и безобразен, веројатно по-добро, пошто кај нас само тоа поминува. И јас немам проблем да бидам арогантен и безобразен, ама тоа ќе биде глуба, нема бидам вистинскиот јас. И сега со кој си? Јас сега му кажам отворено. И сега со кој си? Со мојата партија и моите луѓе. Чекаме Грујо да се врати. Видете, јас од секојаш кажувам, господинот Грујевски треба да си се врати и да си одговара пред правдата во земјата. Ќе продолжиме. За жал тие кои го брка од земјата, не го брка, го договорија да си замени за промена на името, сега го враќаат да осмени во обратно уставов. Че тоа е една ненормална ситуација, тоа само во Македонија ги има. Зачувате го ова, ќе разговараме по рекламите, пауза за реклами се враќаме назад. Продолжуваме со дебатата. Наши гости Мирсал Билјани, универзитетски професор, Петар Богоевски, македонски концепт. Уставни измени ноември наближува и гледаме раздвижување. Тоа е оној момент за кој што говорам, а некако ми го избегнувавте, меѓутоа мора да говориме што се случува, што е сега, ќе се враќа Груевски, што прави Мицковски, што прави СДС, појавува, излегуваат со анкети, некој ќе ви каже, видите го Мицковски, ниту еднаш не го напаѓа Заев, Демек, знаете, оние сите спекулации кои што циркулираат.
Груевски се појавува, гледаме Гордана Јанкуловска се појавува. Што се случува? Ставревски, колку што можам да приметам, е активен, иако не јавно, меѓутоа во структурите на партијата. Да почнам? Почни. Воли. Прво, ке има ли уставни измени? Не гледам причина за брзање. Зошто? За уставните измени? Да, зошто. Албанскиот фактор пред 2-3 години инсистираше Македонија да оди во пакет со Албанија на патот кон Европска Унија. Просрбското расположение на македонците инсистираше да одиме во пакет со Србија кон Европската Унија. Јас и моите истомисленици инсистиравме да одиме самостојно кон ЕУ во некакви блиски односи со Грција и со Бугарија на билатерална основа и брзо-брзо да се интегрираме кон ЕУ. Тој концепт наш пропадна. Го погреба Заев со отворен Балкан. Прашањето е затворено. Проширување на Европската Унија без решавање на косовското прашање нема да има. Во сршта на сите случувања на Балканот во наредниот период ќе биде косовското прашање, а не македонскиот устав. Добро, тоа знам. Да кажем, само да ви кажам. Кратко, две реченици се. Тоа значи дека ние до тогаш имаме време да го затвориме прашањето. Каде е решението? Кај го гледам решението? Решението го гледам во понуда кон граѓаните на следните избори. Еден блок политички партии да понудиме решение с поинаква визија од францускиот предлог, модификација на преговарачката рамка со Европската Унија, која е абсолютно возможна, и другиот блок на власта кои тврдат дека мораме вака да тераме по овој пат. И граѓаните нека одлучат. Ако го поддржат блоков еден за кој говорам, тоа ќе бараме решение поинакво. Ако го поддржат постечкиот блок, кој влада е сега блок 2, тоа нека се смени устав, ако сака да уште 40 пати. Кој е блок 2? Па власта што кажува дека треба да одиме по тој пат. Затоа што има уште едни кои што велеа, ако не па да ви го вратиме Груевски. Гледам дека го избегнувате Груевски. Е сега, за господинот Груевски, јас не го избегнувам воопшто. Не како тема. Ми е смачено да го зборам. Значи, господинот Груевски, затоа е тука. Се припаѓа во блокот 2 со власта. Он си ја смена страната дента. Кога седна кај Тала Џафери во канцеларија и кога договорија премин преку албанските гори до Будимпешта. И дете не преку глава да говорам за него. Добро. Да го трампаш името Македонија за личното дупе е за мене најтешко предавство. Човекот си ја избра патот. И сега неговите приказни, глумење патриот преку жице, преку јавување преку социјални мрежи и кажување басни приказни, па сега повторно ќе се враќам назад да го менуваме уставов да правиме ушена македонска трагедија за дечково што избега, сега го враќаме назад. Мислам дека тоа е наврот думата. Не Грујо, Свети Грујо, не вреди за овие потреси што се прават во државата. Второ, Македонија не може да издржи повторно сценарио како преспанското. Зошто? Луѓе, станува збор за етничко македонско прашање. Е, професорот е албанец етнички. Не може мнозинството етнички македонци да бидеме исклучени од решенија во земјава кои се однесуваат исклучително на македонскиот етнос, а да бидеме бајпасирани со другите етнички заедници во земјава. Тоа е по дефолт, тоа е аво науката, тоа е упатство за воведување во уште поголема криза во земјата, па и безбедносна криза. Ние, македонците, не можеме да поднесиме состојба во која цело време се случува за наши етнички прашања, а сме бајпасирани на ваков или на онаков начин. Не може да биде овој пат прескочен етничкиот македонски фактор. Сакаме да бидеме дел од решението, не ме интересират Руси, не ме интересират глупости, Бриксови, Миксови, таму разноразни глупости, Миксови, значи не ме интересират. Тоа не е за подседување. Ме интересира Европска Унија, ме интересира брза интеграција на Европска Унија, но сакам решението кое се однесува на мене како етнички македонец да помине со моја согласност. Во спротивно сум спремен и да работам на дестабилизација во земјава. Па ако треба и пушка земање како Тала Џафери. Но нема да се премолчи. Носење на решенија кои се однесуваат етнички, не се смеј, сериозен сум, кои се однесуваат, кои се однесуваат, не, сериозен сум, кои се однесуваат на мојот етникум, а секоја се заобиколуваат одлуката на мојот етникум. Бугуевски 21. Бидејќи во оваа земја не може да пукат само албанците, знаат да пукат и македонците. Се заборава во Македонија дека ние пукавме 200 години? Дека првиот тероризам во светот го измисливе македонците?
Па првата терористичка организација е ВМРО во светов. Ова на сирците учеа што е. Значи, уље да не се зафркаваме. Не може да продолжи носење на етнички обуски ваквите закани не може да ги ваквите надвор од чекај кого ќе ќе тепате жи ваквите закани прошло прво па прво па прва цел ќе бидат прва цел ќе бидат луѓето кои се етнички предавници предавници да Богоевски вака. Бидејќи албанците на крај веќе нас не ни се криви. Јас го знаел многу по рационално. Не. Албанците не ни се нас криви за бајпасирањето. Знаев дека турците не ни се криви, ромите не ни се криви. Вината е во создавањето на таков систем политички во земјава, на кој сите одлуки се одразуваат на македонските, на етничките македонци, а се бајпасираат од одлуката етничките македонци. Вака, сега, тоа е за нас неприфатливо. Вака, Боговески, малко ова, прво, не сме ние некоја, ние може би сме... Революционер. Не, може би сме... Да. Може би не сме... Дојдеме кај македонците, кај дел веќе дојдеме до таму. Не, може би не сме држава која што, нели е налика, што ја знам, оние западно развиени европски земји, меѓутоа не сме ни држава каде што сега доаѓаме во телевизија како на времето и сега ќе взимаме пушките и ќе се тепам, ја морам да се оградам. Прво, ја морам да се оградам тоа затоа што вие повикувате на... Не повикувате, туку најавувате дека ќе земете пушка во врате. Оди во таа насока. Па добро, сега ние не треба јас, ние треба политичар да имам визија. Наша одговорност, моја одговорност е да предупредам. Да, ама наша одговорност е дека одиме на таму. Добро, Петра. Јас мислам дека јас како политичар треба тоа да го превенирам. И да го спречам, нели? Една да дадам решение политичко. Но ако се одбегнуваат политичките решенија, тоаш ќе дојдеме до дестабилизација безбедносна на земјата. Добро, не се согласувам, меѓутоа она со пушките секако ја можеби треба и не може. Професор знае што е зашто албанците дестабилизира безбедносно Македонија? Бидејќи се носеа низа одлуки кои се однесуваа на албанскиот етникум заобиколувајќи да бидат консултирани. Дојде ДПА и ги гази интереси на луѓето, значи се создаде. Ако, но тоа е суштината на кризата. Тоа создаде. Сега имаме обратен процес. Сега се газат етничките македонци во системов и генерираме повторно криза. Зошто го правиме тоа? Не може да си играме ние играчки со чувствата на луѓето. Ама зошто не? Искрено, пошто Петре сум го знаел многу по-рационален. Па рационално и стално бил и сега наеднаш... Значи, рационално не сме... Е спремен на граѓанска. Е спремен на граѓанска војна во рамки на... Не е тоа граѓанска војна. Тоа е дестабилизација безбедност на која ни се заканува. Ако продолжиме со овој тип на политики кој ме етишите македонски. А имаш потреба от тоа, пошто ти си ево во фаза да станеш научник. Ние ги правихме тие анализи и тоа пред 5-6 месеци во една солидна група. Излегува вака, ако ги прашуваш директно дали си да се прифати спогодбата, и француско-германска спогодба, во однос на Бугарите, нели? 90% ќе кажуваат не. Но кога во нијанси отидеш, ако ВМРО се согласува и ако тоа е во прилог на стандардот, обратно, 70% кажуваат да. Значи, важно со луѓето како играт. Не сум, мислам, не се толку ирационални македонци за да земе пушка, затоа што треба се прифали договор со Бугарија. Не е договор со Бугарија, професоре. Не станува договор за Бугарија. Станува збор за уцена во која сите држави сме уценети, не е така. Сме уценети етничките... Сме уценети етничките македонци. И Кина е уцена. Сакате да одите во Европа, сакаме. Тоа ќе се откажете од вашиот идентитет. Уцената е таа. Не, ајде сега. Не го примете мова. Тоа е неприфатно решение. Кратко само. Билјали, само кажем... Тоа не се наметнува решение. Тоа сега ме кажа. Билјали, значи, тоа решение се донесува решение низ процес. Низ процедура. Во инклузивна процедура. Во која се вклучуваат сите фактори. Боговски. Али во исклучувачка мангупска процедура. Билјали, што е толку поврзаноста на Ахмет и со Груевски? Вистина е тоа? Ја не ги знам, искрено. Осни се чудам да има такви. Мислам, ништо у политиката не прави 1+1=2. Никогаш не прави. И не се чудам и да има. Но не е за мене тоа битно. Битно е што една синтагма што цело време се експлодира. Ако не ја прифатиме, значи, спогодбата
и не ги изгласуваме практично уставните измени, тоа тоа реално е тоа, значи второто. Треба да офриме без да без да помине уставот, значи ништо не сме направиле. Нема да никогаш да влезем во Европска унија. Мислам дека тоа е погрешно. А имаме ние бајпасови кои со тебе бас сме ги зборе неколку патови, па неколку пата. И тоа е. Прво, дали можеме ние преку Европска економска зона, тоа што сега францускиот председател го нарекува со повеќе брзини, значи, тоа возможува да станете членка на економска европска зона, што значи на Европската унија, на пазарот, комплетно, со учествуваме меѓу да со неправо на глас. Делуме интеграција. Целосна интеграција, само не учествувате, не, учествувате, ме немате право на глас во институциите, во парламентот, Советот на Европската унија, Европска комисија, значи, вие учествувате, немате право на глас. Веќе го промовираа терминот, иако не се согласувам целосно со него, асоциативно членство. Може и така да се, значи, тоа треба да се изминува. Го следам предметот детално. Зошто не е важно? Ирска. Знаете, не Ирска, не сме ги дискутирале овие, да. Добра, само дискутирале. Исланд преговараше, Исланд има висок стандард сега. Работниците Хрватска идат во Исланд. Исланд го молат да влезе во Европска унија. Ама таа стартираше 5 години ги водеше преговорите и еднострано ги раскина, каже не сакаме ние со вас, сакаме во пазарот, а веќе сме, ама не сакаме да бидеме. Ама ние сме далеко од Исланд. И затоа моликаме се. Ќе поминете уставите. А зошто? Кога ние сме биле пред Ислам? Па не, затоа што, биляли еден сат говоревме предходно за тоа што се не чини во држава, колку е нефункционални дека младите си одат и мислам дека ние не сме во таа ситуација. Тоа нефункционално со декади, со деценија е проблем. Ме интересира само што мислите за уставните измени. Еве го, ноември приближува. Ја мислам дека не би требал толку жестоко да се спротивставува во Морона тоа. Има ли поврзаност? Нема во Морона, македонци се спротивставуваме. Не верувам. Јас се спротивставувам. Има ли поврзаност тоа? Има ли поврзаност со уставните измени појавувањето на Груевски, ваденето на Груевски сега? А каков Груевски? Ние македонците не прифаќаме ваков однос кон нас во нашата Македонија и точка. Биле ли? Не го прифаќам. Мислам дека се губи теренот, објективниот терен кој може Груевски да влијае. Груевски не верувам дека многу може да влијае сега. Понајмалку во неговата политичка партија, гледам дека таму веќе го сатанизира него, значи го прогласува за, не знам, предавник или не знам што други етикети. Не верувам дека е важна личност кој може да промени. Ја мислам дека самата структура на ВМРО, ако не станува свесна, ќе тој го потпише пржински договор. Не, не, ако не само се ради тоа да се смени уставот и да трга напред и да на луѓе да им дава надеж, од тип вака. Има две алтернативи. Или името или не името, или оно идентитетот што го измислува, што нема врска. Не, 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 не измислуваме, јас детално го елаборирам тоа. Не, не, ви кажам, или тоа ќе биде жртва за да се спасат луѓето или луѓето ќе бидат жртва за да се спаси некој идентитет. Не, професор, не сме ние македонците подготвени, ја се откажеме од себе си за приказната, за асоциативно членство. Жртва, ако не е така, а јас не сум сигурен, сум не ги направи анализ, не зборам на памет. Значи, ако луѓето ги натераш до крај, македонците не сме и никој што не мога прифатиме. Богојски, кажи ми само, Богојски. Жими се не е така. Верувајте, како што во Бугарско не прифативме бидеме Бугари, и во Српско не прифатиме да бидеме Срби, така ниту сега нема да прифатиме да бидеме други. Ама зошто? Се боревме, издржавме маки, издржавме голготи, ќе ги издржиме пак, но нема да се откажеме од себе си. Има една професорка угледна во Албанија, која вели и го пишува и го кажа обидиме, многу активна. И во странство активна. Вели 70% од грците се албанци, имат потекло албанци. Не сум видел во Грција, дури во тоа таа глупа Грција, дека тоа се прави проблем. Мене ми е смешно тоа. На многу луѓе се таме ја друго кажа, друго ми ќе отидеме во друга насока муабетот, да, а завршуваме со Богојски, завршено со тебе. Можен ли раскол во ВМРО да помане бидејќи ние сме научени во тоа како изгледа тоа апропо во Груевски, Мицковски или? Ми
ние во македонски концепт се грижиме околу својот двор. Не, не, знам, но вако од страна гледамо се. Не се грижиме за дворот на туѓите партии. ВМРО ДПМН си е туѓа партија и они веројатно си имаат некои стратегии како ќе се постават и како ќе се носат со предаството од Груевски. Јас зборував за тој Груевски пред 10 години и неговото поведение. Истите тие кои ме плукаа, ме сатанизираа и ме правеа најголем предавник и беа најголеми бранители на Груевски, денеска ги гледам поише од мене го плукаат Груевски и го сатанизираат. Истите тие. Така да мене веќе ми е преку глава таа тема значење таму со слушување или односите со Груевски, мене Груевски ми е јасен како детски буквар. Се ми е јасно околу него. Он го попиша пржинскиот договор и го суспендираше правниот систем во земјава само да покрие криминалот и корупцијата на својата елита. И тука немаше да дискутирам, има ли поголемо предаство тоа да прифатиш таков договор за да го заштитиш криминалното газе? Нема. Добро. И тука ја не можам да се согласам со никакви приказни за големи војводи, патриоти, направи згради, изгради, патиште, тоа се сето глупости. На мене ме интересира системски решенија и функционален државен систем кој сиот народ, зборувам за ситне етникуми, зборувам за граѓаните на македонските граѓани, ќе ги донеси во еден просперитетен брз пат како да интегрираме побрзо во ЕУ. Добра. Тоа не е нашата визија. Ево, моја мисла и да завршиме со тоа. Значи, ја мислам дека ВМРО, ако подолго време настојана да обстане на овој став, верувам дека ќе се распука од внатре, од и јас разговарам со памет и луѓе кои значат нешто во ВМРО и кои знаат дека и идентитетски прашање не се нешто како паричка кој ги ставите во джеп и ви ги земе некој ќе ви ги киднапира и не знам што ќе брае. Туку тоа е чувство. Чувството не може да се киднапира од човек. Значи веројатно поголеми од интерес. И 3 милиони македонци дека во Бугарија има тоа чувство, ама не сме да го искажете. Ама за да бидеш таков, за да бидеш таков, Македонија требаше да тргне со брз воз од почеток, да ме сузен национализм. И тогаш Македонија ќе го условуваше Бугарија. Реализам. Да, обратно ќе беше. Да. Ама реализам, не национализм. Така. Реализам. Рационализам. Благодарам што бевте во студио 10 Мирслав Билјарев, университетски професор, Петар Богоевски, Македонски концепт.